Атмосферата наликуваше на подготовки за музички хепенинг, а всушност се подготвуваше свеченост за означување почеток на изградба на автопат Тетово-Гостивар. Протоколот налагаше новинарските екипи да дојдат на првата патарина кај Тетово еден час порано. На помпезни начини скоро сите настани се организираат во последно време, независно од тоа дали се работи за мали, да ги кажам, проекти или поголеми проекти, како што е овој за коридорот 8. И се гледа дека и од музиката не можеме и толку да се слушнеме. И на сличен начин се одржуваат и другите настани, само за да се пренесе некоја поголема слика, дека имам некоја голема случка. На местото имаше силно полициско обезбедување, дури и од воздух. Дел од гостите на доаѓање беа претресени на овој пункт, што подоцна не беше пракса. Мислам дека тоа не е баш добар начин на одржување на настаните или пак прикажување на работата која што треба да ја прикаже владата. Можело и со многу помалце музика, со многу помалце пари, со многу помалце реклами да се одржи овој настан, пример еве конкретно денеска, кој што се одржува, имајќи предвид дека е само почеток на работите на терен, а не е нешто конкретно. Првиот вице-премиер Артан Груби беше во елемент. Се појави со маичка со знакот на коридорот 8. Дојдоа речи си сите министри на ДУИ на чело со партискиот лидер Али Ахмети. Груби се однесуваше како домаќин, пречекувајќи дел од присутните, како на пример премиерот Димитар Ковачевски. Присуствуваа повеќемина амбасадори, но видливо беше отсутството на евроамбасадорот Дејвид Гир. Од делегацијата на Европската унија велат дека имале свој представник, иако во последниот извештај на Европската комисија за земјава се изразува загриженост што проектот е изземен од правилата за јавни набавки. На бината што беше во форма на автопат, меѓуговорниците беа Ковачевски, Груби, американската амбасадорка Анджела Агелер, па дури и лидерот на новиот владин партнер Алијанса за албанците Арбен Таравари. Иако имаше неколкумина што носеа елици и шлемови со ознаки на американската и турската компанија што ќе градат Бехтел и Енка, а настанот беше најавен како поставување камен темелник, такво нешто воопшто не се случи. Само беше откриена оваа табла на која пишуваше поставување камен темелник на проектот. Од возилата паркирани околу бината беше очиглено дека организацијата е доверена на Арберија Дизайн. Оваа компанија лани во август ја организираше гламурозната прослава за годишнината од рамковниот договор, која среди економска криза, 80.000 евра ја плати Министерството за политички систем и односи меѓу заедниците, со кое раководи Артан Груби. Дали маичката би ја правеше Арберија? Дајте, радувајте се, ве молам. Радувајте се, се гради во држава. Значи, сите ќе имаат работа, ќе биде добро за цело општество, за сите граѓани. И мислам дека маичката може ми да ви ја покланам, ако сакате. Наместо одговор, Груби на вистина си ја соблече маичката. 360 степени уште пред пладнето официјално се обрати до владата со прашања. Која компанија е приредувач на денешната свеченост за поставување камен темелник за изградба на автопат Тетово-Гостивар? Кој државен орган е носител на јавната набавка? Кога е распишана таа? Кога е склучен договорот? За кои услуги? И колку е неговата вредност? До овој момент одговори не добивме. На настанот не беше предвидена можност за поставување прашања од новинарите. Да се обратите во владата, во јавното предпријатие. Министерството за економија е транспарентно, отворена секогаш, како и другите институции. Зошто решивте да нема изјави прашања? А се беше кажано, нели, колку зборуваме. Така? Додека траеше настанот, автопатот Тетово-Гостивар остана затворен за сообраќај.